иницијатива, дури пред заминување европратеникот господинот Фуере рече дека ќе лобира за нас за оваа иницијатива да помине и да виде дека ние работиме тука на зближување, не на оддалечување. Така. Ја добивам прашање, иако мислам дека го делот одговоривме, до каде е реновирањето на амамот? Тоа треба веќе да почне, завршени се тендерските постапки, избрани се изведувачите и тоа веќе ќе случи. Значи, едно место кое што некогаш било, нели, знаат повозрасните, место за забава, кое што долго време го гледавме како црно ругло во градот, конечно ќе си го добие изгледот што треба да го добие. Морам на крај да ве прашам за она што се случуваше на последната седница. Советниците од Социјалдемократскиот сојуз не учествуваа во работата на Советот по точката за завршната сметка, иако беа на точката каде што се дискутираше за извештајот за вашата работа. Како ќе го коментирате тој факт? Нивно право е. Значи, и коментарот нивен беше дека се замолчени, одлуките за колку ќе трае дискусија го носи Советот, кога се не го прави тоа градоначалникот. Но во секој случај морам да спомнам и ако има време во програмата предвидена на ТВ Нова, уште еднаш нека следи седницата од Советот, дека се емитува, зашто околу извештајот на градоначалникот се зборуваше точно 105 минути. Значи се дебатираше околу тоа, каде што се зборуваше и за завршна сметка, за исполнување на буџет, за сите овие делови. И тука никој не беше ограничен во дискусијата. Не знам дали и зошто, нивен е одговорот, не е мој, во секој случај. После следеа и програмите за реализација на извршувањето на програмата за уредување на градежно земјиште и за реконструкција и изградба на улици и патишта, кои се најобемниот дел, всушност, на тие точки присуствуваа. Може би немаше што да се каже повеќе, не знам. Така. Јас можам да ви заблагодарам, еве, што одвоивте дел од вашето време, за да, што ви е обврска нормално, да се појавите на Телевизија Нова, за да поразговараме малку за извештајот за вашата работа. Тоа ќе го правиме наредните месеци, кога ќе разговараме и за тековни работи и за други работи. Ви благодарам уште еднаш и посакувам, бидејќи се навршува две години од, ми се чини, некаде во, да, март, почеток на април. Почеток на април, две години, значи на половина пат, се надевам дека тешките работи се зад вас и доаѓаат тие две години на собирање на плодот ова што сте го работеле изминатите години. Во секој случај ќе продолжиме со работата. Уште може би со поголем интензитет, затоа што веќе се подготовките на работите завршени, направени и има уште многу што да се изработи за потребите на граѓаните на општина Гевгелија. Јас ви благодарам на поканата за учество во оваа емисија. Почитувани, тоа беше разговорот со господинот Иван Франгов, градоначалник на општина Гевгелија. Разговаравме за извештајот за неговата работа од 2010 година. Поздрав од нас, продолжете да ја гледате програмата на Телевизија Нова.